Почитувани сограѓани, денес Советот ја одржа својата втора седница. Оваа седница беше закажана по скратен рок, односно беше итна, заради тоа што мораше да се формираат комисиите, односно работните тела кои што функционираат согласно Советот на општина Прилеп. Причината е една едноставна, не очекува за два дена одбележување на 3 ноември, ослободувањето на град Прилеп, а за да тоа се случи беспрекорно, односно да функционира Советот во ред како што е предвидено со Статутот за работа на општина Прилеп и Деловникот за работа на Советот на општина Прилеп, мораше да биде формирана најпрво комисијата за одбележување значајни настани, заради тоа што мора да се потврди, измени или дополни одлуката која што беше донесена од советници, односно од комисијата, составена од советници од претходниот состав на Советот на општина Прилеп, донесена на 14 октомври. Заради тоа што повеќе мандатите на тие советници не важат, мора оваа одлука да биде потврдена, изменета или дополнета со нов состав, односно со нов состав на комисијата за одбележување значајни празници и во таа насока беше закажана оваа седница. Се расправаше на 13 точки на оваа седница, меѓу, како што ви спомнав, дека се донесе решение за формирање на сите работни тела кои што функционираат во Советот на општина Прилеп и кои што се во склоп на локалната самоуправа. Со тоа завршивме втората седница на Советот на општина Прилеп и сметам дека ќе има во иднина плодна работа по она што како прва оценка може да го дадеме на оваа седница. Ви благодарам.